Македонија или институцијата председател, судството и така натаму. Корупција беше јазик? Што беше првото? Корупција, јазик и Северна Македонија. Добро, за околу во врска со името, значи не би можеле сега да извлечеме заклучок од еден, ајде да кажеме, експеримент кој што е направен од средношколци, ми се чини дека таков е заклучокот од неколку држави. Мислам дека приодот кон името е премногу сериозен и премногу озбилен за да можеме сепак да оставиме на група на млади луѓе за да одредат соодветна употреба, односно соодветно име за Република Македонија. Ценам дека оно што ние треба да го направиме, патот за НАТО, дали иде преку Грција или преку Вашингтон, јас мислам дека иде, почнува од Република Македонија. Значи, прво, ние треба да се договориме тука, внатре во државата, да имаме внатрешна хармонизација, главните актери, опозиција, позиција, премиер, председател и етничките заедници. Дали вас противно ни се заканува изолационизам, господин Буджаков? Јас би да направиме малку поинтересна дебатата. Сем дека господин Селмани е председателски кандидат, но исто така е председател на една нова партија. А партија, затоа што во конвенцијата за представување на својата кандидатура за председател, господин Селмани веруваше како да се работи за Америка, дека председател ќе ги реши сите економски проблеми, почнувајќи од земјоделците, сиромаштија и така натаму. Но конкретно во програмата на господин Селмани, затоа што често не критикува за законот за употреба на јазиците и тука не спомна пак, а страница 3 на програмата што е господин Селмани, новата партија, зборува дека новата демократија ќе работи за правична застапеност на албанците на сите нивоа, нема од други заедници, и втор пасос од интернет извадено званично, дека ќе се ангажира за употреба на албанскиот јазик како втор службен јазик на целата територија на Македонија. Прашањето беше директно, па очекував како председател на новата партија да нема еден став кога им се обраќа како партија на албанците за да добија локални избори и друг став како председател на сите граѓани, затоа што убедувањата и целината на политички убедување, јас сега што му кажал директно. И би сакал да слушам директно дали само за албанците или за другите се залагате и дали на цела територија во Струмица требаше да зборувате албански. Значи, благодарам ве што сте излекле. Значи, тоа што го прочитавте воопшто не се разликува од тоа што јас го реков. Значи, јас многу добро прецизно реков, се повикав на Охридскиот рамковен договор, на уставот, на законот за локална самоуправа, на законот кој што беше донесен пред неколку месеци, кој за жал не почувствуваме или не го почувствуваме дека функционира некаде и дека тој закон не е соодветен согласно Охридскиот рамковен договор и уставот на Република Македонија. Така што тенденцијата за да се употреби службен јазик во Република Македонија албанскиот е тенденција која што треба да биде во согласност со Охридскиот рамковен договор и да се уредува таа материја со закон. Меѓутоа закон функционален, не е онаков како што беше донесен август или септември минатата година, каде што за жал беше сублимат само на неколку закони кои што и така функционира. И денеска ние немаме нешто посебно со што би рекле на албанците барем во Република Македонија дека еве после 7-8 месеци ние имаме нешто повеќе во употребата на јазикот во однос на пред една година. Така што тоа што е запишано во програмата, тоа е една реалност со која што ние сите сме се договориле 2001 година. 30 секунди контрареплика ако имате. Не, мислам дека не се разбравме. Во Струмица вие барате да се зборува албански. Така пишува. По целата територија, втор службен јазик. Вие бевте 18 месеци подпредседател на влада и член на влада, не цело време подпредседател. Зошто секогаш имате навиката да ДПА да критикувате како опозиција, дури и кога сте во опозиција. Критикувате зошто... Не, се извинувам. Диалог може ли само? Може слободно. Дозволено во одредени сегменти. Не, ако вие сте биле 18 месеци, што не донесовте подобар закон? Ние рековме во овој степен на развиток и на дух, во духот на Охридскиот рамковен договор, донесуваме еден закон за службена употреба на албанскиот јазик, кој
Не знаете дека сите документи сега во собрание се доставуваат и на албански јазик. Тоа е, е чекор напред. Зашто вие до сега не направивте ни еден чекор. Значи, друго зборувате кога сте во Струмица, друго зборувате во програмата како председател на партијата, а трето кажувате дека ќе ги средите сите економски односи во земјата. Значи, принципијална политика и принципијални ставови многу се важни за да се добие и да се има подршка што ние ја уживаме од 2002 до денеска. Буџеко Селмани, ви благодарам. Да. Сега ги спомнеш мислам... сите тези, економијата и Струмица. Мислам дека прешироко отидовме, сега може да го завршиме овој дел од разговор. Нешто се согласуваме. И јас перманентно, значи, настапувам од таа позиција. Подобро се донесе закон кој што ќе се имплементира, кој што ќе биде во рамките на потребата на реалноста во Република Македонија, не да носиме закони, само за да носиме закони, кои што во суштина после нема да бидат функционални. Бошковски, се враќаме на темата со НАТО. Дали ако Македонија не влезе во НАТО, не се заканува изолационизам, што може да доведе до потешки последици во земјата? Јас мислам, не влезот на Македонија во НАТО ќе биде почеток на барем она што може да се прочита и она што представува геостратешка наша позиционираност, дека не влезот на Македонија во НАТО ќе значи опасност за обстојувањето на македонската држава. Јас ова не го велам во никаква паника и не го велам тоа заради предизборие. Го велам со факти, го велам со докази. Велам дека доколку Македонија или македонската официјална политика, претставувал на државата и премиерот, владата, имаат некакво друго сценарио за излез на Македонија, треба да го прикажат пред македонската јавност и да кажат. Доколку Македонија во наредниот период не влезе во НАТО, ние имаме решение Б. Но во овој момент постојано се вели дека ние треба да живееме со проблемот и да ја бараме постојано вината во некоја друга генерација на политичари. Јас уште еднаш потенцирам. Проблемот со влезот на Македонија во НАТО мора да се реши сега и веднаш. Околу тоа прашање нема одлагање. Најавувам блок реклами, пошто се враќаме во студиото. Се надевам веќе и со Ходжа и Иванов, ако се близко до Скопје. Првото издание на Високи октани ве водиме на сајамот за автомобили во Женева, каде што гигантите во автомобилската индустрија ги представија своите најнови модели. Не пропуштајте ја шансата да се запознаете и со еден навистина возбудлив спорт, како и тест возењето со нашиот специјален гост. Сабота во 13 часот на А1 телевизија. Дека сакаш. Со моите другарки, ден и ноќе, за 2 динари минута. И со сите други мрежи, за 2 динари минута. Што чекаш? Дојди во VIP Prepaid и зборувај за 2 динари минута кон сите мрежи. Ден и ноќе. Повеќе за вас. VIP. Повторно сме во студиото на А1, во живо дебата со председателските кандидати. Сега ни недостасува само уште еден кандидат, тоа е представникот на владачката партија, господинот Ѓорги Иванов, кој се надеваме дека ќе пристигне во студиото. Иначе со нас веќе е тука господица Мируше Ходжа од ДПА. Ќе ја оставиме...